Бубрегот и слезината не може да ја вратиме назад, траумата и стресот не може да го вратиме назад и тоа не може да го покрие ниту ниедно министерство во оваа држава, ниту болката и состојбата во која што се наоѓа и семејството и нејзините најблиски. Она што во суштина е објаснување од страна на оваа клиника е дека на писмено добиен документ од комисијата која што ја формираа за воспоставување на состојба реална што всушност се случило е дека тоа девојче се протна низ густа, цитирам, низ густа поставена решетка која што е затворена со клуч од вториот кат и се фрли од покривот на вториот кат. Немаат одговори како може девојчево да се најде да се протне низ густата решетка. Велат дека семејството е известено, но дека не можеле да бидат добиени, кое што е апсолутно неточно. Тука има телефонски разговори, транскрипти кои што може да се извадат и тоа се докаже, но тоа сега не е ни толку во моментот битно. Битно е што клиниката не може да даде одговор како може менаџментот на клиниката, а и докторите да се протне низ таква густа решетка. Они се оставени на исто така на отворени прашања кои што не може да си ги одговорат. Правдата ќе ја побараме и пред судските инстанции. Оваа клиника мора да одговара. За било каква одговорност што ќе се утврди, ќе мора да одговара. Правда мора да има не само за ова дете, мора да има за сите деца и сите пациенти таму што се.